20 години тага и не пребол. Свежи сеќавања за десетими на армиски резервисти кои загинаа на денешен ден кај Карпалак за време на конфликтот во 2001-та. Банкината на автопатот Тетово Скопје и натаму единственото сведоштво за погибијата на бранителите. Арсо Јовановски Реган, еден од преживјаните во масакрот, ни солзи се сеќава за кобното утро. Како што вели, жали што терористите добија многу повеќе отколку оние кои ја бранеат државата. За борците на Учака, стредени се пензите и вработувајната. Прашам што направија за бранителите. 20 години бараме споменик, да се постои оден, макар и еден обичен камен, да не биде цвечето положено на банкина. Можете да прашате колку социјални случаи има, колку души се леча по душевни болници. Меѓутоа, мислам дека треба и медиумите да станат повеќе на страната на бранителите. На Карпалак има само една спомен плоча. На неа се испишани имињата на загинатите. Постојано се оштетува. Најмалку што заслужуваат хероите е споменик на место плоча, велат бранителите. Бранителите на местата на погибијата поставуваме плочи со испишани имиња на хероите, а тие постојано се мета на продолжувачи на непријателствата. Така беше и овде на Карпалак, кај што се случи најголемата воена трагедија, каде години со ред се кршеа и фрлаа спомен плочите. Извршителите ниту се откриени, ниту исправени пред лицето на правдата. Денеска кај Карпалак се положуваше свежо цвеќе. Присутни беа бранители, поранешни резервисти, преживеани во масакрот, пратеници од опозицијата, но никој од повисоките државни власти. Жално е што на ваков еден трагичен настан и загинати војници, денес ги нема главните државни представници одговорни за војската, претседателот на државата и министерката за одбрана. Се надевам дека не се премногу зафатени, за да им изразат сочувство на семејствата и почит на жртвите. Армискиот конвој со преку 100 резервисти кој требаше да изврши смена и да однесе опрема на војните единици во Тетово, беше пресретнат и нападнат во заседа утрото на 8 август. Загинаа 10 армиски резервисти, сите од Прилепскиот гарнизон.